Советот на град Скопје донесе програма за енергетска ефикасност што се однесува за период од 3 години. Изработката на програмата за енергетска ефикасност на општините е законска обврска која произлегува од Законот за енергетика. Програмата е усогласена со политиката за ефикасно користење на енергијата која е утврдена со Стратегијата за унапредување на енергетската ефикасност во Република Македонија до 2020 година. Програмата за енергетска ефикасност на град Скопје ги содржи основните содржини кои се бараат со Законот за енергетика. Работниот тим на МАЦЕ во соработка со стручните служби на град Скопје ја изготвија оваа тригодишна програма за енергетска ефикасност. Резултатите и предложените мерки се засновуваат на детална анализа на објектите кои се сопственост на градот, постоечките и важечки енергетски контроли, како и на податоците за бројот и типот на уличните светилки и возила во сопственост на град Скопје. Под управа на град Скопје има 42 објекти, 21 средно училиште, една административно-општинска зграда, седум културни институции, пет објекти на противпожарната бригада и осум јавни претпријатија. Главна цел на оваа програма е намалување на трошоците за енергија во градот, пред се во делот на општинските објекти кои се во нејзина надлежност, како и за уличното осветлување, осигурување на нормални услови за престој и работа во сите простории, обезбедување на јавното осветлување, намалување на емисијата на штетни материи во воздухот и околината и поголема примена на обновливи извори на енергија. Оваа цел градот треба да ја оствари преку спроведување модернизација на зградите кои се сопственост на градот, промена на навиките на сите корисници на зградите, обука за персоналот задолжен за спроведување и следење на мерките за енергетска ефикасност и зголемување на свеста на граѓаните.